2 декади надвор од системот. Денес гради кариера на готвач. Валентин Ракип. Ја во животот никогаш не се тргнав од таа жеба што сакав да бидам. Валентин работи како готвач, но 20 години бил невидлив за системот, без матичен број и државјанство. Валентин готви во кујна. Викам, ке терам па што сака нека е. По добивање лична документација, Валентин е формално вработен. Кујната станува негово место на припадност и иднина. Претежно ја гледам да земам одговорност на мене, да ми биде први, ја кога ќе го правам да биде вкусно, за да не биде на муштеријата уште повеќе. Без родители и без системска поддршка го градел својот пат со помош на менторство и со лична истрајност. Па ја запознав реално магде во лице, па имавме соработка со незе, па стварно ми беше голема поддршка во животот. Магдалена Чадиновска-Кузмановски, организација Паблик. Валентин го запознав кога непосредно пред да наполни 18 години, значи баш неколку дена беа во прашање. Беше многу скептичен на почетокот, тоа го забележав кај него, меѓутоа во исто време беше толку многу мотивиран и беше сигурен дека го сака тоа, што некако и на мене ми го пренесе затоа што ја видов желбата кај него. Институционалната борба на неколку фронта е завршена. Ние работевме на неговото психосоцијално здравје, на неговото ментално здравје, да остане он во целата оваа борба приземен, меѓутоа и потоа корисен за себе и за општеството. Учевме многу работи. Учевме од тоа како одредени работи се читаат, затоа што тој сака да биде, и тогаш кажавме така и видовме дека сака да биде готвач. Дома готвеше за семејството и отргнавме од тука. Не е лесно ни тоа да го извлече така лице кое никогаш никој не го прашал што сака да биде. Желбата за знаење го издвојувала од сите други. Он ме научи дека нема невозможни работи и дека кога ќе се откаже, замислете државата да се откаже од вас. И кога државата ќе се откаже од вас, ако сте вие доволно упорни, дека не може. И така беше овој случај со него. Јас сум навистина горд дека неговата приказна е нешто кое што сме го промениле од корен и за кое што и идни генерации ќе имаат бенефит од таа поддршка. Валентин и Магдалена разговараат во канцеларија. Таа негова вклученост и таа негова мотивација и мене ми даваше сила. И ја многу работи покрај него научи. Ја реално се гледам као успешен во животот. Сум успел, што сум сакал и денеска сум со име и презиме. Истекнав доврева во животот и до луѓето. И денеска сум Валентин, кој што има документација во секакви можности као што имаат и други луѓе. Ја би рекол некаде 8 години, па некаде ќе бидам славен, некаде ќе работам во некој во познатен ресторант. Упорноста може да ја победи и невидливоста. Одлична борба до хероина на заедницата. Марија Цветановска-Трпески. Јас сведочам за тоа дека човек може да се издигне од пепел и кога нешто силно сака, дека може тоа да го оствари. По смртта на својата мајка на своји 18 години се наоѓа на животна крстосница. Како да продолжи понатаму без родителска поддршка. Работи во агенција за вработување и паралелно и социјална менторка. Оно што мене лично ме водеше беше желбата за личен развој, односно да денес да бидам подобра верзија на себе си од вчера. Тоа не беше лесно нормално, меѓутоа со огромна поддршка, со многу разговори, со многу развој, со многу личен развој, со многу работа на себе, многу посетени едукации, тренинзи за личен развој, сеанси со психотерапевт, некако достигнав со текот на годините да ги надминам тие тешки моменти од животот, меѓутоа и да создадам слика за себе си, каде се гледам во иднина и при тоа да стекнам јасна слика кои чекори е потребно да ги превземам за да почнам да чекорам да бидам таа верзија која што сакам да бидам еден ден. Марија вложува во својот личен развој за да ја помогне на заедницата која се соочува со слична судбина. Клементина Илиевски, извршна директорка во Паблик. Марија се пријави на
отворен оглас, каде што се пријавија доста лица кои што беа заинтересирани за позицијата социјален ментор. Инсерти од работниот амбиент во организацијата Паблик. Морам да кажам дека и самата жири комисија веднаш препозна кај неа нешто што за нас како тим е многу важно, а тоа е местото од кое што оперира. Односно пасијата. Зошто сакам да го работам ова? Која е мотивацијата за да бидам дел од еден ваков тим? Тоа е тоа што на некој начин ја издвои. Своето животно искуство го става во служба на социјалното менторство. Оно што најмногу ми се допаѓа кај Марија е незината автентичност, незината љубопитност. И во исто време незиното длабоко познавање на тоа што е ранливоста. А од друга страна и што подразбира борбеноста, што значи да не се откажеш. И таа е на некој начин тој ветер во грб, тоа светло што им го отвара на лицата со кои што работи, за да видат кај сакаат да стигнат. Грижата за близок член на семејството со попречености била поттик да им помага на другите луѓе. И на своја кожа имам осетено колку е всушност тежок патот до инклузија и до прифаќање на таа ранлива категорија, па така цело тоа животно искуство кое што го имав низ тие, така да наречам, борби низ институции, низ животот да го прифатат дека тој е всушност еднаков како сите нас, само со одредени попречености, ме помогна да се оформам во ова што сум денес, односно да можам многу полесно да ја разберам и другата страна и да проценам каде може да се работи, што може да се работи и до кој степен можеме да одиме понатака. Ја доживам како многу едноставна, посветена, мудра, свртена и кон себе си, значи кон незиниот личен развој. Незината едноставност во суштина ја прави толку посебна. И искуството кое што го носи зад себе, навистина знае на еден многу мудар начин да го стави во служба на останатите луѓе со кои што таа работи. Напорната работа, вербата во себе и селекцијата на вистински луѓе околу себе се клучни за успех. Вербата во себе и издржливоста се некако паралелно едно со друго, меѓутоа многу е поважно да издржиме, да го надминеме тој период и постепено си доаѓаат работите една со друга. Ама дефинитивно издржи ќе биде така како што сакаш. Ивона Зотевска, радиоводителка. Приказната започна 2009 година, 26 години имав тогаш. Почна трнење во едната нога и не ми беше јасно што се случува. Речи си 2 декади живее со мултиплекс склероза. Еден ден изгледа многу лесно, ама е многу тешко. Ние се соочуваме со различни симптоми. Јас се борам со хронична инсомнија. Таа многу потешко ми дозвола да функционирам во текот на денот, ама сепак се трудам да функционирам нормално. За Ивона, мултиплекс склероза не е дефиниција, туку причина да се продолжи борбено во животот. Тоа што сум била вчера не можам да бидам денес и тоа што сум денес не можам да бидам утре. Така да мислам дека целта на живењето воопшто е да се надоградиме и да растеме и во било кој поглед да бидеме поинакви од тоа што сме биле вчера. Диагнозата не ја спречува таа постојано да се надоградува. Ми помогна многу моите родители, мојот брат, семејството, супругот, децата и помагаат секојдневно. Тоа е, не дозволив да се затворам, многу социјална личност сум и многу ми е важен социјалниот живот. Пријателите, тие што си се вистинските остануваат за секогаш. Најблиските и се поддршка во секојдневната борба. Валентин Петрески, телевизиски водител и пријател на Ивона. Ме инспирира со незината борбеност, со тоа што никогаш не се откажува и што секогаш сака да пробува нови работи.
Валентин Петрески е еден од нејзините најдобри пријатели. Се познаваат повеќе од деценија и хуморот им е заедничка особина. Мивона е човек кој што да сака многу да се шегува, од друга страна е премногу реална. Ако нешто мисли да ти каже, ќе ти каже, и тоа јас многу го почитувам, бидејќи нема ништо позади грб, што мислам дека денеска е се поретко. Сериозните работи знае на шала да ги сврти и буквално да ги каже како тоа е тоа, сега се носиме со таа ситуација и одиме понатаму и цело време нешто експериментира и нешто ново измислува, се посветува на рачна изработка на сапуни, на накид, на се останати работи, си дава некои нови предизвици, например и радиото. Собствената борбеност, љубопитност, креативност и ведриот дух и се воделки на Ивона. Ивона поминала низ сито и решето и низ секакви испитувања кои што се баш болни. Мислам дека тоа ја направи Ивона многу појака и да биде она што е денес. Така да од денешен аспект на Ивона би рекла само напред. И како што кажувам секоја среда, грижете се за себе и за сопственото здравје, исто онака како што се грижите за своите најблиски. Се слушаме наредна среда. Чао, чао од мене. Дороти Пачкова, основачка на Една може United Fem. Во периодот кога почнав јавно да излегувам и да зборувам, па најискрено го правев тоа чисто интуитивно. Од несопирливата потреба да се зборува за неправдите кои ние на Балканот имаме обичај да ги буткаме под тепих. Животното искуство како самохрана мајка и било извор на сила и инспирација. Пред да се нафатам јас за таа борба, да бидам најискрена, не знаев што се ме чека. Растена сум во средина која можеби не била многубројна, била мала, но многу поддржувачка. Осудата од надворешниот свет не ми била позната. Се до моментот додека не сум решила самостојно да родам дете и да го растам во едно вако, можам да речам, да затворено општество. Животното искуство ја охрабрува да ја формира организацијата Една може, со која дава помош на самохрани мајки. Една може, пред да биде формално експертско здружение за родова еднаквост и права на рандливи жени, беше движење на жени кои решија да не молчат, баш во мигови кога сите им зборуваа дека треба да бидат тивки, мирни и да молчат, дури и да се срамат од себе си и своите животни избори. Таа сега ја води United Fem, мрежа на граѓански организации за зајакнување жени. Солидарноста е нешто кое сум го живеела и пред да знам колку ќе ми биде неопходно кога ќе бидам возрастна жена и мајка на 3 деца. Моментот кога ќе можам својата глава да спуштам на рамото на некоја од моите собарки и моментот кога ќе знам дека конекцијата помеѓу луѓето, колку и да сме силни, во моментите кога сме слаби, е тука, присутна, искрена и реална. Меѓу самохраните мајки таа е позната по обединувањето и апелите за помош. Шукри Епини, самохрана мајка. Дороти ја гледам како една жена, мајка Лавица, премногу е заангажирана, сака да помогне за било која мајка, не само за мене. Меѓусебната поддршка поместува граници. Пред 6 години точно останав сама, без ничива помош, ни од родители, ни од роднини. Побарав помош преку социјалните мрежи, Facebook и пишав, и таа одма ми одговори. Се собра доволно донации за скоро 1 година, доволно бебешка козметика, облека, реквизити имаше за моето дете и тоа беше како еден знак дека јас треба и можам да продолжам сама понатаму. За овие жени мрежата е емотивен штит. Цветанка Бурзовска, лиценцирана психологинка, гешталт и арт психотерапевтка. Кога ќе споделиме мака со некој кој што поминува низ исто или слично искуство, ние всушност го намалуваме чувството на
таа вина, анксиозност, стрес кој што го чувствуваме, низ кој што поминуваме. Од друга страна, кога се поврзуваат меѓусебно, нели споделуваат искуства, имаат чувство на припадност. Јас припаѓам во одредена група, припаѓам на одредено место, имам свое место, прифатена сум. И најважно од се ја добивам емоционалната поддршка од некој кој што веќе поминал низ такво нешто. Нивното вмрежување отвора нови врати за практична помош и поддршка во секојдневието. Силата на една заедница е токму тоа што ни покажува дека не сме сами во еден ваков предизвик, а тоа е основата за психолошка стабилност, за отпорност и за личен раст. Никогаш нема да се откажеме од нашите заложби, да исцелуваме и на микро ниво, како што се поединците, што се однесува на поединците, и на макро ниво, како што е општеството, да продолжиме да веруваме во трансформација во еден човеков свет. Иштван Фаркаш стои на пешачката зона во Нови Сад и го продава списанието Лице улице. Никогаш не извикувам лице улице. Не им приоѓам на луѓето и не им се обраќам директно, туку имам поинакви начини на комуникација. Преку овие надписи. Дури кога тие ќе ми придат, ако сакаат, тогаш започнувам разговор со нив. Иштван Фаркаш го продава уличното списание Лице улице во Нови Сад од 2021 година. Постоењето на улични весници за него е можност и потреба да се посочат различни феномени во општеството. Тој ги продава списанијата на универзитетскиот кампус во Нови Сад. Другите продавачи веројатно би ја ставиле во преден план можноста за заработка, можноста за гола екзистенција. Кај мене таа промена не се случи. Денес живеам во истите тие екзистенцијални услови како и пред да почнам да го продавам списанието. Но главната промена, тоа што добив можност повидливо да го работам она што го правам целиот живот. Токму тоа, укажувањето на негативностите, на негативните појави и можноста на тој начин лично да придонесам за промени. По професија Иштван е педагошки асистент, во моментот е општествен активист, но и писател, актер, ромолог. Пишувам песни и кратка проза, преведувам туги песни од српски на унгарски и обратно, организирам културни настани, на кои му возможувам на луѓето да и се представат на публиката и уште многу други работи. Во Нови Сад сега има 13 продавачи на списанието. Таму Лице улице функционира во рамки на Сдруженијето на граѓани Патрија. Јована Ќојдер. Дефинитивно. Иштван е еден од продавачите кој својата улога не ја доживува само преку продажбата на магазинот, туку на Лице улице гледа како најавен простор во рамките на кој лично може да придонесе во борбата за поправедно и посолидарно општество, како и за различни општествени прашања. Поголемиот дел од луѓето повторно се враќаат да купат откако еднаш веќе купиле магазин од него. Тие пораки не потикнуваат и инспирираат повторно да размислуваме за различни социјални прашања и за тоа каде е нашата одговорност во ова општество. Еден од слоганите на списанието Лице улице е да бидеме солидарни. За мене, солидарноста не значи да му дадам на некого еден динар, век на леб или едно ќебе со кое ќе се покрие. Бидејќи со тоа можеби му се решава само следната ноќ. Но тоа не е солидарност. Тоа е милостина. Солидарност е да се биде со него во борбата за промена на условите, за да нема потреба за таква помош. Мислам дека го имам тој оптимизам, затоа што токму тоа ми помага од ден на ден да правам нешто. Да не се откажам. Видеосеријал на Лице в лице за луѓе што ја живеат промената.